Time to sleep, yo. If you know what we know, y'all move beneath that. Сончеви на 13 мартова тренескава некако, нели, ние ја знаеме како некој чуден број, меѓутоа убаво весело почнавме со едно прекрасно девојченце од Break a Leg. Инако нешто подоцна со гостите од тоа од балетското студио Break a Leg, за сега одиме со нашите содржини. На самиот почеток ќе видите прилог трансформација. Може да оди. Добар ден на сите гледачи на телевизија Сонци на Сончевина. Еве денеска по трет пат со вас, Сашо Ексклузив, и со најновата трансформација денеска трета што ќе правиме. Гледаме овде кај имаме една коса доста квалитетна, долга коса. Немаме намера да ја кратиме премногу, само врвовите да ја освежиме, да ја спремиме за лето, пролет, пошто од зимото краевите се изкрзани, мора да се среди тоа. Ке ставиме неколку фоли и прамени, малку да ја разиграме бојата, пошто више е она третирана, фарбана е, само ке ја разиграме бојата и после тоа за вечерен излазак, една фризура свечена ке направиме, конечно нешто по-ексклузивно за вечерва. Благодарам многу, па да се препуштиме на новиот модел.
сега направивме едно просветлување на косата, еве може да ги погледнеме промените, просветлени се, меѓутоа ја ова е само осветлена за неколку тона. Сега врз ова ќе ставиме пигмент кој ќе ги направи промените да бидат златно пепелјасти и многу добро ќе се уклопат со нејзината боја, нема да бидат голем контраст, само како нијанси низ косата ќе бидат. Сега ќе го направиме тоа, после тоа ќе ги скратиме краевите малце да освежиме и на крај ќе направиме една фризура према нејзината професија. Можам да кажам дека девојката е балерина и таква фризура ќе направиме. Пигментирањето заврши, сега одиме со плакнење, со мијење на бојата и после тоа ќе ставиме една маска за да може да се ревитализира косата. Ќе работиме со линијата Лакме и тоа би било се за сега. После тоа ќе направиме тоа шишање што сакаме да го направиме, кратење на врвовите и тоа тапо кратење на врвови пред пролет-лето за да не се искрзани кревите, да може да бидат тупи, за да не се, да не цвета. Во тек е мијењето на косата и сега ќе ставиме една маска за длабинско регенерирање на косата од линијата Лакме. Тоа може да стои 15 минути и по топлина за подобро ревитализирање на косата. Еве сега гледаме од приложеното дека го направивме тоа што посакувавме. Искративме краевите, ја осветливме косата, ги направивме преливи на косата во посветел тон и ја направивме потопла нијансата. Беше сега гледаме како се преливаат нијансите една во друга и како има еден природен изглед. Сега ќе направиме една дигресија со косава, ја видовме како изгледа во пуштена состојба. Сега ќе ја соберам во една интересна плетенка од која ќе може да се видат ефектите од шатирањето. Исто ќе ја видиме какви ефекти се добива кога е шатирана косата уплетена во плетенка. Ајде. Бидејќи професијата и налага косата почесто да ја биде собрана, еве како еден момент што го направивме кај нејзе, не се промените извадени до лицето, до лицето, него повнатре, зашто кога ќе биде собрана косата да не се познава израстокот од промените, него да се длабоко внатре, само ефектот на пресијавање да се познава. Еве како целото до краевите изгледа многу убаво и многу весело е косава.
Готови сме и со последната фаза. Ова е финишот на денешната креација. Ова е една свечена фризура, една фризура за млади, една фризура за око, на кого ќе му се допадне нормално. Тука се признаваат промените што ги нијансиравме. И сега ќе ја предадам во рацете на нашиот мейкап артист Глигор да ја среди, да го видиме крајниот ефект. Евене сите тројца, двајца виновници и една преубава дама. Сега Маја ќе ја запрашам. Маја, како се чувствуваш со новата трансформација што ја доби? Значи, морам прво да ви се заблагодарам. Огромна благодарност до Саша и Мики Ексклузив и до Бадак. Премногу сум задоволна, значи со косата и со шминката, значи со целосниот избор. Со оглед дека имаш износено, да не кажам, многу фризури и многу шминка. Дали ова е нешто посебно денеска што доби? Секако дека е. Баш ми е мило. Еве неколку збора и Бадев да каже за неговата шминка, за неговата работа. Денес имашам свечена фризура, затоа се одлучивме да направиме и посвечена шминка, значи појака. Јас се надавам им се допаѓа. Приметивте дека во оваа емисија ја нема Ива, која не беше столб на емисијата, меѓутоа од сега ќе пробаме јас и Бадев да ве анимираме, да ве забавуваме и да бидеме ваши пријатели во домот. Со нови трансформации ќе се јавиме во следната емисија. Како изгледаше таа трансформација која што ние во сработка со Сашо и Мики Ексклузив и мейкап артистот Бадев. Беше тоа Маја која што и направи еден свечен изглед. За сите вас, дами, девојки, млади, возрасни госпоги кои сакате да направите некаква промена со вашиот изглед, да внесете во себе малку свежина, некоја промена на косата и мейкап понагласен, тогаш пријавете се во нашата телевизија на телефоните 3130137 и 3211906. Во продолжение имаме неколку интересни сервисни информации од Македонија. Најнапред ќе ви кажам за Друштвото на писатели кои ќе подарат книги за манастирот Свети Јован Бигорски. Друштвото на писателите на Македонија ќе подари неколку едиции на книги за обновената библиотека на манастирот Свети Јован Бигорски. Колекцијата на подарените книги ќе биде од областта на книжевната наука и филозофијата, фолклорот, историјата, пота публицистиката, како и од областта на белетристиката, поетски книги, романи, збирки, раскази, драми и критичко естетички дела, напишани од членовите на ДПМ.
последна информација е дека расте бројот на доктори на наука. Според податоците од македонската статистика, бројот на доктори на науки во земјава расте, а половина од нив, замислете се, жени. Во 2011 година звањето доктор на науки го стекнале 197 лица, што представува зголемување за 25,5% повеќе во споредба со 2010 година. Учеството на жените кои одбраниле докторска дизертација во текот на 2011 година изнесува 104 кандидати, што представува 52,8% од вкупниот број на лица кои докторирале во 2011 година. Значи, ни растат све повеќе едуцирани луѓе по квалитетни професионални кадри и, замислете, поголем број од нив се жени. Во продолжение одам со информациите, односно репертуарот на представите што се случуваат во Театарот за деца и младенци. Денеска ќе доделиме две карти за да погледнете представата Црвенкапа, која што се случува во четврток со почеток од 19 часот. Значи, Црвенкапа е представата што игра во четврток во Театарот за деца и младенци, која што се наоѓа во Строгиот центар на нашиот град. За таму имаме два билета да доделиме денеска, доколку некој ни се јави на 313-0137 и 321-1906. Значи, Црвенкапа е представа која што изобилува со музика, пеење, игра и хумор. Низ приказната е представено времето во кое живееме, но време во кое крајот мора да биде среќен за да ги задоволи најмилите, тоа се децата. Во петок игра Алиса во земјата на чудата, театарот за деца и младенци уште еднаш потврди дека во светот на сонот може да живееме и барем за миг да заборавиме на она што се случува во реалните рамки, во светот на големите и сериозните. И исто така, во сабота имаме интересна представа, 12-те месеци, се што е направено во 12-те месеци, е блиско, мајсторски согледано и создадено по мерка на фантазија од децата. И исто така, недела во 12.30, значи во недела представите играат нешто порано, Снежана и 7-те джуджиња. Тоа беше, значи, репертуарот на Театарот за деца и младенци во текот на денешната емисија, кој ќе се јави ќе добие два билета да ја погледне представата Црвенкапа во четврток, а во продолжение одиме со дневниот хороскоп.
My whip ain't equipped with butterfly dust. That we all made, not even play your CD. Cause I just wanna be with you. Yeah. Watching us, she wanna leave, I'm ready to go. We can go out the back, so don't nobody know. Look at your girl, see all over me. Nicki Minaj, be my little friend. The baddest bitch, up in the club. If you're looking for her, she's looking for me to let me love. That's why they call you bitch, I betcha. That's why they call you bitch, I betcha. That's what they call you bitch. Keep your mind on your money and roll in school. And as the years pass by, you can show them fools. But you ain't trying to hear me get you stuck. You're heading for the bathroom, about to get toast up. Still looking for a rich man, you dug a ditch. Got your legs up, trying to get rich. I love you like a sister, but you need to switch. And that's why they call you B-I-D-D-M. Петковски од студиото за модерни танци, а тоа студио се нарекува Break a Leg. Прво, фала што дојде. Ова што го видовме сега мора да се искоментира, не треба да остане така. Значи сте биле многу пати гости во многу медиуми, но кај мене дури сега, после толку време. За прв пат да ви благодарам на поканата и одлична најава даде Ева Десетска за тоа што ние правиме и што работиме конкретно со најмалите генерации, па во текот на емисијата и со повозрастните ќе поразговарам. Да, ова се две мали дамички кои што се одлични хип-хоперки, морам да признам. Како се викаш ти, Срце? Ева. Ева и? Бојана. И Бојана. Ева и Бојана ни се денес тука, ви представија нешто од она што го учат во студиото за модерни танци Break a Leg. Трајче, ката прашам, најнапрот од кога е основано ваше во училиште за модерни танци? Па, функционираме 4 години, значи ова е четврта година, неполни 4 години. И се некако динамично се случува во студио. Личи како да функционираме некои десетина години, значи успеси некако се доаѓаат едно после друго, месец за месец. Дури не ми се не верува колку динамично е се што се случува со студиото. Да, посетувате доста надпревари и надвор од државата, меѓутоа за нив нешто подоцна. Камерата доволно е да ги улови овие убави пехари, па на нашите гледачи да им стане јасно зашто станува зорно. Пред да одиме ке надпреварите, би сакала да прашам кои се работи. Знам дека на сајтот пишува дека работат исклучиво образовани луѓе од оваа бранша што ги учат овие мали детенца. Да. Кои се тие кои што ги држат часовите? Значи, главен координатор, главен кореограф во студиото е Андријана Јанеска, балерина солист во македонската опера и балет. Александар Неделковски, исто така човек кој што не е балетски едуциран, но посетувањето на семинарите му дава за право да биде еден од најдобрите и играчи и кореографи хип-хоп во Македонија, бидејќи има некои 15-ти на семинари за од исклучително врвни професионалци посетено надвор од Македонија, како и во Македонија, и Кристина Петровска, која што му во моментов е на семинар во Холандија. Така што исклучително младот кадар, но исклучително талентиран и професионален кадар. Така, по големото девојче ќе опрашам јас, од кога ти настапуваш и учествуваш во Break a Leg? Поведи, држи си микрофонче. Јас во Break a Leg се запишав пред 3 години. 3 години, да. Добро. И како ти е? Одиш на надпревари. Да. И слушнав дека си освоила сега во саботата и награда. Да. Која награда ја освои ти? Прво место со формацијата и пето место со од 18 учесници. Одлично. Што играше? Хип-хоп? Да. Да, одлично го правиш тоа. А кажи ми, кога одите на надпревари, се запознаваш многу другарчени и од други земји, нели? Да. Да, и се дружите. Так, ајде трече нешто повеќе околу тие надпревари меѓународни кои што сте ги посетиле, нешто повеќе за историјата. Па, и во минатото што све се започна до 2009 година кога случајно преку одредени, тоест преку Владко Павлески, господинот Владко Павлески кој што е представник за Македонија. Упс. Да. Упс, се кој што е представник за Македонија на Светската танцова федерација, не покани на еден семинар да се едуцираме, да видиме што се нуди танцот, модерниот
консултант, ги прифативме тие негови препораки и од 2009 година па наваму се некако, како што кажав и предходно, се случува динамично, станавме шампиони 2009 и од тогаш отидовме и во Босна, отидовме и во Црна Гора, Србија, Франција, Хрватска, Словенија, Шпанија, Италија, значи безброј надпревари. Вчера набаси седнав на YouTube и почнав да правам со Андријана кореографката една ретроспектива што се случило за овие 3 години и просто не ми се веруваше. Така, ова веќе што гледаме некој. Ова е Бане Тодоровски, кој што победи на меѓународниот натпревар Македонија Опен, кој што се одржа сега во неделата во спортскиот центар Борис Трајковски. Особено е значено што го победи третиот рангиран играч во хип-хоп во светот, од Србија. Беше главна атракција, мислам, успеа буквално секој такт од музиката која што ја пушти диджеот во моментот да го фати со брейкденс, со елеганција, со сите можни танцови салтанати за да испадне така како што излезе, значи си победи заслужено, но тоа не е само единствената победа, победивме во сите категории групни, значи од најмали до највозрасни, збориме за деца од 8 до 11 годишна возраст, од 12 до 15 и од 15 до 20. Сите награди беа прво место за брейк, але конечно, мислам конечно, се сплаташе трудот кој што го вложивме изминатите 2-3 месеца. Одлично, секоја чест за вас. Не застанувате тука, одите на сите останати кои ќе следуваат во иднина нам сега. Сега сум на семинар во Босна, значи за 2 дена заминувам на семинар во Босна. Интересно е што почнавме да држиме и часови, тоа е семинари надвор од Македонија, значи веќе се интересираат странските школи за нашите кореографи, им се допаѓа нашиот стил на игра, што особено ме радува. Друга во Македонија кога ќе одржиш, друга кога веќе ќе се јави некој од надвор од Македонија да рече: "Дечки, дојдете, стварно сте многу добри, ни треба ваш тренер за да не спремите да бидеме добри." Да, тоа е навистина голема сатисфакција. Ова помалечка дамичка овде се вика Ева. Колку години имаш, Ева? 6.5 години. Што изигра сега ти хип-хоп? Видео, нашиот камераман Преска проба да те имитира и ни бутна, тога ќе ни искршеше камера. И он сакаше како тебе да игра. Кажи ми колку години ти одиш во Брейка Лек? 2 години. 2 години, одлично. Дали си била и ти на некој надпревар? Да. Си била. И како си поминуваш на надпревари? Убаво си поминува. Колку пати во неделата одиш на час во Брейка Лек? 3 пати. 3 пати. Одлично, Ева, да продолжиш така, зашто преубаво играш. Сакав да те прашам, трече, кога сме кај она возрастна граница, која е најмала возрастна граница за да се пријави едно дете и да биде дел од Брейка Лек? Па, 3,5-4 годишна возраст е најубаво да се започне сега. Зависи, некои деца малце се поразвиени, некои деца во текот на 4-та и 5-та година почнуваат, значи, таа моторика да и функционира. Збориме за конкретно за танцот. Али најдобро е на 4 годишна возраст. Ева иде од 4 години, веќе 2 години е во студиото и во неделата ги даде првите резултати, значи успеа да победи во соло хип-хоп пчелки. 13 во нејзина категорија, оценките од судиите беа 5 единици, значи најдоброто. Ева десо сте во моментот ја гледате. Ја гледаме, да. Значи тоа беше настап во финалето. Публиката еуфорично ја поздрави, навиваа буквално сите за неа, и конкуренција, и наши. Беше многу интересно. Салата Борис Трајковски беше преполна, значи малата сала собира 450, имаше негде околу 700, да, скоро дупло. Кој што седеа од 10 наутро до 10 вечерта, значи 12 часа имаше таков спектакл да просто мене не ми се верува, еден огромен плюс за организаторите Прима Данца од Скопје. Така. Кога зборував со Андријана околу како течат тие надпривари, на кој начин се даваат оцените, ми кажа дека имало најразлични типови кои треба да ги пројдат дечињата во играње. Значи видови, стилови, дури ми спомена дека имало еден дел кога без да знаат им се пушта одредена песна и они треба во моментот да самите да направат кореграфија. Да, во таа категорија победи Ева, значи не е само да излезеш и да настапиш, соло значи да излезеш и да настапиш една минута на музика на организатор. Значи треба да си музички веќе созреан,
Сега на 6 годишна возраст колку можеш да биде созрено, не е битно, значи мора да имаш да размислуваш малце музички за да успееш одма да влезеш во ритамот и секој такче да успееш да го преточиш во соодветно движење, значи мора да соодветствува движењето. Сето тоа на крај се оценува или 5 члено или 7 члено жири, кој што е значи не разликува дали е 5 годишно дете или е 15 годишно дете, си го гледат професионално целото тоа. И кој ќе се собере сума сумарум, излегува тоа што излегува. Мене ми е многу мило, бидејќи Ева Десовска напреј попара, буквално, на надпреварот. Браво, Ева. Исто така, морам да ја пофолам и Бојана Арсовска, која што е седма во свет, значи во хип-хоп. На надпреварот не беше баш денот, имаше една мала повреда за време на играњето, но затоа надохнади како капитен на формацијата деца, надохнадија со прво место во формација деца. Браво за Бојана, браво за Ева. Јас сакам да ги прашам, имате ли вие некој омилен пејач или хип-хоп изведувач, некој што вака игра како вас? Кој ти е омилен, кој најмногу го сакаш да го слушаш и гледаш како игра? Имаш некој таков? Немаш, ти си сама доволна, нели? Што ке ти некој омилен? Дали има Бојана? Е, микрофон. Ајде, повели микрофончето. Како кого сакаш да бидеш од овие што пеат и што танцуваат, која ќе пораснеш? Ајде да си размислиш. Чекај, ќе оставиме Бојана да си размисли, во меѓувреме ќе го прашам Трајче, колку се часовите, значи како... Со која активност ги воведувате неделно часовите? Најмалите се два пати. Најбитно е да се работи во помали групи, значи не собери ги децата 50-60 во една сала и кој научи, научи, кој не научи, не научи. Значи се работи во што помали групи за резултатите да бидат што подобри, значи што побрзо да се напредува. Сега, најмалите два пати неделно, најголемите идат и 6 до 7 пати неделно. Значи ова е професионалната екипа. Направија невиден спектакл таму. Тренираат три часа дневно, 5 до 6 пати во неделата и сега моментално се подготвуваме со нив и за европско и за светско првенство. Значи минимум е 3 пати неделно. Минимум е три пати, но обично бидејќи поголемиот дел од танчерите се надпреварувачки, значи преопределени, тоа значи дека 4 до 5 пати во неделата. Еве, конкретно Бојан и Ева тренираат минимум 3 пати. Вчера беа слободени да дојдат тренинг ради напорните тренинзи претходно, но 4 до 5 пати во неделата се присутни во студио и знае да се работи по 3 до 4 сата без разлика што се деца на 6 и на 8 годишна возраст. Да. Ти текна ли, Бојана? Да, како мојата наставничка Андријана Јанев. Е, Бојанче, одлично. А кажете ми, кој повеќе ве слуша, Андријана или Трајче? Андријана. Добро, тоа си се држиме ние од мали нозе, женска, по женска линија. Ви благодарам многу што одвоивте време. Значи, се надам, опфативме барем она што е така најважното од Break a Leg. Меѓутоа, со сите ваши нови проекти, идни гостувања, идни надпривари, јас ве канам секогаш со новитети во моето студио. Голем поздрав. Јас ви благодарам за гостување во емисијата на вашата, благодарам за поканата. Настапуваме сега во Босна и Херцеговина на меѓународен натпревар, да не заборавам, на 30 март во Сараево, 8 април во Солун сме исто на Грик Опен, значи доста набиена агенда имаме сега со натпревари и се надам дека ќе се видиме повторно во и за самиот крај, начинот на кој може да се пријави едно детенце во вашето студио, да им кажеме на сите кои што се заинтересирани. Па начинот на пријавување може слободно да пишат на интернет Break a Leg, студио Break a Leg или телефон на кој може да. Па 078-238-592. На интернет може се да се види точно стои. На вашата страна. Да, и можат визуелно баш да се определа дали им се допаѓа тоа што го играме или не им се допаѓа. Секоја чест за вашата работа, продолжете и понатака така, а вие дамички да бидете вака хип-хуперки до крај. Добро? Да. Договорено и сите награди да им ги земете на сите каде и да се појавите. Во продолжение одиме со прилог интересен спремен само за вас. Дали сте знаеле дека постои земја без жени? А то се парче земја долго, околу 60 километри, и се наоѓа на Егејското море, а сепак не е дел од Грција. Таму владеат група на монаси, представници на 20 манастири на Атос.
Од 1045 година монасите забраниле било која жена да стапне на длото на Атос. Уште поинтересно е што не само жените како луѓе, туку и сите други животински видови кои припаѓаат на женскиот род име забранет пристап. Од неодамна се направени промени. Само на кокошките и на женските мачки име дозволен пристап. Монасите кои живеат на Атос се може би единствените кои во својот живот немаат видено жена. Монахот Михајло Толотос ја загубил својата мајка кога се родил и бил земен во манастирот следниот ден. Целиот свој живот го поминал на Атос без да види жена, од било кој животински вид. Дали сте знаеле кое е најладното место на Земјата? Восток, Антарктик, ја имаше најниската температура измерена на Земјата на 21 јули 1983 година од минус 89 степени Целзиусови. Второто место со најниска измерена температура некогаш измерена е во Верхојанск, Русија, каде што е измерена температура од минус 68 степени Целзиусови на 7 февруари 1892 година. Најладното место во светот е у река Нунавут, Канада, каде што просечна дневна температура е минус 19,7 степени Целзиусови. Дали сте знаеле кое растение расте најбрзо? Груби аморфофалус растение, кое може да се најде во Индонезија, е извонредно од две причини. Прво, тоа растение е што најбрзо расте на земјата и второ, во светот на растенијата формира најголема група на цвеќе. Груби изгледа како преголемо лале, а од неговата средина расте еден шилец. Но груби не е едно цвеќе. Лалето е дел од растението кое всушност е група на свиткани листови, а високиот шилец е група на мали цветови. Груби со полна големина може да биде високо колку еден човек. Најголемото груби има висина од 4,5 метри и диаметар од 2,5 метри. Растението расте толку брзо што може да порасне од земјата до висина од 3 метри и повеќе и да изумре во само неколку дена. Дали сте знаеле зошто плачењето е корисно? Откако ќе ги покажат своите емоции преку плачењето, најголем дел од луѓето се чувствуваат порелаксирани. Скоро 90% од плачковците се чувствуваат подобро и се посрекни откако ќе ги пуштат солзите да потечат. После плачењето, дишењето и ритамот на срцето се забавуваат, потењето се намалува и настапува период на релаксација, што трае подолго отколку самото плачење. Поради тоа, некои луѓе подобро се сеќаваат на релаксацијата, отколку на самото плачење. Истражувањата покажале дека луѓето што плачат како резултат на стрес, болка или друга силна емоција, генерално се поздрави од оние што не плачат. Општо познато е дека задржувањето на емоциите води до зголемување на нивото на стрес, а тоа може да придонесе за појава на главоболка, депресија, срцеви заболувања и многу други болести. Може да се каже дека плачењето е еден начин на телото да се бори против стресот. Па затоа, наредниот пат, кога ќе почувствувате дека солзите навираат во вашите очи, не плашете се да ги пуштите да потечат. We'll be right back.
I shall have deliverance. Onaj prekrasen vkus, što site go pametime. Žito Prilep. Во меѓувреме сакам да приклучам јавување затоа што некој ни се јави за да ги земе двата билета од представата Црвенкапа што се случува во театарот за деца и младенци и некого вклучуваме кој ни се јавува. Дали се слушаме? Некој сака да оди на театар и слободно нека ни се јави за тоа што во четврток оди представата Црвенкапа, во петок имаме Алиса во земјата на чудата, во сабота имаме 12-те месеци и недела имаме Снежана и 7-те джуджиња. И на вас две ќе ви дадам по една карта, после да одите. Важи? Договорено? Дали имаме сега јавување на 3130137 или 3211906? Немаме, значи никого имавме, но се откажа очигледно, не му се чекаше. Добро, јас тука ќе завршам емисијата ова денешно издание на Сончевина, затоа што имавме убави настапи што ги изгледавме денес, ка страна на Бојана и
Ева од студиото Break a Leg. Инаку сакам да ве потсетам дека трансформација трае понатака во Сончевина и доколку сте заинтересирани, пријавете ни се да бидете дел од овој проект со Сашо и Мики ексклузив и заедно со мейкап артистот Глигор Бадев. Следната недела со нова кандидатка, а за понатака веќе очекувам ваши јавувања. Голем поздрав до Ламер Козметика, голем поздрав до Оптика Ели, која што се наоѓа во Трговскиот бисер во Аеродром. И овие две убави девојчиња ќе ни ја завршат денеска емисијата со уште една кореографија, што ќе одиграат двете заедно. Бојана и Ева од Break a Leg. Погледнете ги. Повелете. Time to sleep, yo. If you know what we know, y'all finita.